После богатото културно лето, Обштина Виница продолжува со нов есенски културен бран, кој започнува од понеделник со отварањето на меѓународниот фестивал за хумор и сатира «Ин Виница Веритас». Следната недела Виница ќе има еден сеопфатен репертоар на комично-сатирични содржини, кој ќе внесат еден нов ведар и позитивен импулс во нашето секојдневие. 30-ти една неделна програма на еден од најдобрите фестивали во нашата држава, тоа е фестивалот за хумор и сатира «Ин Виница Веритас». Меѓутоа, заедно со Домот на културата и Општина Виница, ќе дадеме прилика на многу театри, не само во нашата држава, туку и во соседните држави, а тоа е во Бугарија и Србија, да презентираат и да дадат еден сеопфатен културен аспект, посебно во делот на хуморот и сатирата. Меѓутоа, ќе имаме и презентација на книги и други содржини. Со прогласувањето на најдобрите карикатуристи од конкурсот за карикатура, чие мото годинава е трагачи по парадокси и отварање на изложба од истите, започнува официалното отворање на фестивалот «Ин Виница Веритас». А на театарската сцена прв ќе настапи Сашо Тасевски со представата «Северно од Македонија». Отварањето, свеченото отварање на фестивалот ќе биде на 30.10.2019 година со почеток од 19 часот и 30 минути во фоајето на Домот на културата Тошо Арсов од Виница, со отварање на изложбата на карикатури од овогодинешниот конкурс, распишан од страната на Домот на културата под наслов «Трагачи по парадокси». Веднаш потоа ќе следува и стендап со Сашо Тасевски, наречено «Северно од Македонија». Наредниот ден во вторник, 1.10, во 20 часот ќе биде дадена представата «Живот, макар и краток» од Благоевград, Бугарија. И годинава по втор пат ќе има интернационална вечер на хумор, сатири и карикатура, во чии рамки ќе бидат промовирани две нови книги со афоризми «Женско писмо» и «Трагачи по парадокси 2», која воедно ќе биде и пета книга од едицијата «Балканска сатира» на фестивалот, пошто истата вечер ќе гостува театарот Бора Станковиќ од Врање. За среда е предвидена интернационалната вечер за хумор, сатира и карикатура, на која ќе биде представена изложбата на карикатури на Никола Драгаш, кој беше член на жирито за карикатура на минатогодишното издание. Веќе ги спомнавме двете книги «Афоризми, женско писмо и трагачи по парадокси», а во 20 часот ќе биде дадена монодрамата «Мои љубавни јади» од театрот Бора Станковиќ од Врање, Србија, а автор на текстот е хуморист и сатиричат Александар Стојадиновиќ. Фестивалот ќе биде заокружен со настап на нашите актери од Битола, кои ќе учествуваат со комедијата «Кокошка» во режија на актерот познат по своите стендап комедии Маријан Георгиовски.